само свидетел што веќе нашиот работник Боби, а нашата група имаше за работа да направи презентација за слободен говор. А нашата задача беше да го направиме логото. Как што можете да забележите на логото, има мачко и женско, кое што комуницира. А името на логото е Our Soul Speak, или нашиот душевен говор. Исто така можете да забележите дека двете букви са се предложени. Со тоа сакахме да представиме безконечност. Или по-точно дека говорът никогаш не престава. Бидејќи ние пишувавме за темата слобода, значи за говор, ние избоевме неколку слогани кои што се многу актуелни и што значи првиот слоган е Our World, Our World. Значи нашиот збор, нашиот свет. Додека пак вториот слоган ни е на албански, значи Шпирти ин е ветрета јон, кој што значи нашата душа, нашата вистина. А додека пак третиот слоган е стоп за безгласност. Значи сите овие слогани ја потенцираат нашето право на изразување, нашата слобода и исто така нашиот дух, кој што понатаму ќе продолжиме во животот. На сите, ние заедно со тимска работа и со помош на инспирацијата од претходните слогани успеавме да извоиме неколку желби или пораки во врска со темата слобода на говор. Ние сме млади, но не сме безгласни. Нашиот збор не е безвреден. Ние имаме право да го браниме својот став. Ние заслужуваме квалитетно образование. Исто така сакаме стоп на дискриминација од било каков вид. И би сакале нашите зборови да се почитуваат и ценат без разлика на нашата возраст, вера или нација. Сакаме нашите зборови, бидејќи нашите зборови најчесто се омаловажуваат во однос со нашата возраст, би сакале да бидеме барем сослушани и поддржувани, слободно да се изразуваме.